Тетовчани ќе ви речат дека имаат најубава традиција за Бадник, денот за маскембал кој е специфичен само за овој град. Која маска ќе се одбере и како ќе изгледа се осмислува денови наназад, за да се биде уникатен. По едногодишна пауза поради пандемијата и онлайн маскембал, синоќа Бадник се прослави во кафулињата и рестораните. Па ми од вај чекамо да дојде овој ден и секоја година све поинтересни сме и поиќе и поиќе се маскираме. Неколку души има исти маски, другите посебно. И свите се собираме и така го славиме празникот. Ова е традиција кај нас, ова е само у нашиот град се издвојуваат свегде. Бадник го представува Христовото раѓање и навистина е еден од најубавите христијански празници и баш не мило вака да се маскираме. Традицијата на прослава на Бадник трае одамна, истражувал новинарот Зоран Андонов. Тој вели дека постои иницијатива маскембалот да се брендира, но досега таа идеја е далеко од реализација. Кога истражував порано, кога пишував за ова, за овој обичај, уште старите тетовци велеа дека овој маскема, односно ние што го викаме Баднјабаба, е традиција навистина многу стара и они не знаат од кога потекнува. Еден период не можеше да се влезе во кафуле на Бадник ако не бидеш маскиран. Таа традиција се задржува и денеска, уште е присутна кај младите, дури мислам дека и многу повеќе отколку во почетокот. Имаше една убава идеја оваа традиција, овој маскембал да стане традиционален, односно да стане еден препознатлив бренд за градот. Дел од традицијата за Бадник во Тетово е палењето на уган во вечерните часови, речиси во сите градски маала. Најмалите пак со песната Баднјабаба на вратите на домовите го најавуваат Христовото раѓање добивајќи подароци.